Од 1. февруари тимот тројца ревизори ќе влезат во СЈ. Под лупа ќе бидат огромните скандалозни додатоци кои обвинителите си ги делеле за нивната работа. Првиот човек на Државниот завод за ревизија истакна дека првично требале да започне со оваа активност во март, но заради интересот на јавноста ќе ги чешлаа документите порано. Започнувајќи од 1. февруари 2020 година, ние започнуваме со работа, ми направивме неколку координативни состаноци со представници на јавното обвинителство за преземање на целокупната документација. Мора да имате во предвид дека се работи за документација која што има одредена ознака на класифицирани информации, мора да се создадат услови за да таа соодветно се чува во нашите простории. Утврден е ревизорскиот тим, ставена е таа ревизија во годишна програма за работа и по завршувањето на самата ревизија соодветно ќе бидете известени. Иако заработењето на СЈО се крена прашина, но и нагло падна довербата во институцијата, сепак, ревизорите нема да го проверуваат целокупното работење на веќе згаснатото обвинителство. Туку ќе се фатат само за надоместоците. Ќе се проверуваат само надоместоците, бидејќи јавното обвинителство настапи со конкретно барање, во суштина бараше да се изврши ревизија на сите надоместоци кои што се исплатени на вработените во специјалното јавно обвинителство и нивните соработници. Почитувајќи го нивното барање, ние постапивме согласно нивното барање и затоа тоа ќе биде предмет на ревизија. Аферата за мегаломанските надоместоци кои специјалните обвинители си ги делела и разбранува јавноста. Посебно откако се објавија и сумите на пари кои тие ги земала. Прва на листата, односно најголеми бонуси, земала поранешната специјална обвинителка Катица Јанева, која за време на својот мандат земала вкупно 157 милијади евра месечно надвор од редовната плата, која била нешто на 3.500 евра месечно. По Јанева, најмногу се офајдела обвинителката Елизабета Јосиповска. Освен редовната плата, таа земала дури 107 милијади евра дополнителни пари како надоместоци. На листата е и обвинителката Лиле Стафанова. Освен редовната плата, таа земала дури 94.000 евра бонуси од СЈО. Фатиме Фетај заработила над 87.000 евра за 4 години. Слични суми на име бонуси добили и обвинителите Трајче Пелеванов и Гаврил Бубевски.